да си слушаме това, само си подадаме. Председател, ако е чисто землище, не е проблема. Мислам дека култура има проблем да, да ги струши обектите предходно, защото идеята беше да... Защо мислите как има проблем? Мола? Защо мислите как има проблем? Защо може некои понатаму да праша защо, защо ги, ги рушат обектите, а не, а може да се отругят обектите, от този аспект. Биле, политически ли ми говорите? Не, ако, аз ви кажам, ако е чисто землище, значи не е политическо. Ако е чисто землище, то си оден по закон за граждан землище. Не е проблем. Дека има обекти, аз мисля, дека е най-добро за явно приятно партнерство. Всите тези услови, идейни проекти, студии да... Ето, аз знам защо, миле. Защо така мислиш? Пошто, ако ќе помине тоа пат, треба да се руши. Каквото изградата ќе прави во параката ли? Защо председателя не може во објавата, а... Ја мислев по-добро е да оди со јавно пријатно партнерство, бидејќи има неколку услови што ќе ги ставаме. Идејни проекти има. Треба да се образи партнерот што ќе прави. Значи, надвор е од класична продажба на земјиште, но ако, еве ви кажам, ако ги струши култура објектите, ќе одиме по законот за градежно земјиште. Не е проблем. А кај офицерски дом, како ќе опадеш? Таму е чисто земјиште. И таму... Ако ќе го струшиме, и ова ќе биде чисто земјиште, бе, миле. Добра, ама сега има обект во, во што е упишен уметлист. Ако се струши, не е проблем, ќе одиме по закон за градежно земјиште, аз ви го кажав тоа. Ќе одиме по закон за градежно земјиште. И во објавата, ќе си пишува. И во тендерската документација. Треба да се направи во долниот дел театар, толку и толку квадрати, таква и таква висина во различни делови, различна висина. Согласно идејниот проект. Согласно идејниот проект, кој што ви го даваме во прилог. И луѓето ќе си го видат во прилог, ќе си се пресметаат, ќе си се израчунаат и ќе си дадат цена. Добро, ако, ако, ако е така, ако ја продаваме чисто земјиште, не е проблем, окей. Најчесто е милето, природно јавно партнерство, не е испробена работа е кај нас. Добро, председателя, ама јас, значи, пак ќе повторам за објектот, значи, како транспорт, ние јас гледав, значи, јас гледав од аспект на транспорт, ние да го водиме проектот, значи, не е проблем, јас ќе поменам ти. Проблем е објектот. Ако го исчистат објектот, после јас ќе го превземам, не е проблем. Зашто во законот за управување со... Колку е висока зграда? Па там беше една, една третина беше да биде театар, две третини. Колку е висока зградата? За во центар? Не ги знам се тоа што мислам дека не знам се. Знам една третина со две третини ги направивме и центар и карпуш. 90 метра да не направив? Не, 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 не. Тоа беше порано, го сменивме порано. Потоа. Не беше 100% 90. 35 вика државниот секретар. Не сум сигурен. Ако е 35, никој нема да ни дојде. И да не, да не рушиме джабе. Не, Миле, не. Дошто вака трајаво го водиш овој проект? Како го водам? А? Како? Па трајаво го водиш ова. Две години, три години го збориме, никаков напредок нема. Сега дознаваме дека е 35 метри. Никој нема да влезе со 35 метри, пошто 20 метри е театарот. Во новите... Не, не, не. Значи, ја ви гарантирам. Она што беше театарот, не ми... Значи, театарот колку што требаше површини, една третина е театарот, две третини е остатокот парашина. Значи, ако трябва на театарот, не знам, 5000 метри квадратни, остатокот парашината, значи, е 10000 метри квадратни за деловен простор. Тоа е сигурно. Како така? Чекам, а сте ја направили и за станови да се прават, а не деловен простор? Во тоа е станови, колективно домове и станови. Не, да ги видам плановите, ја деловен простор беше не е колективно домове. Да го видам планот за... Ја знам, зборевме за деловен простор. Ако има станови таму, не може сега. Не, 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 нема станови. Знам дека... Ќе слушат панталони горе, а доле театар ќе играт.